Кавадаречката компанија Пеца Комерци годинава ги отвара вратите за откуп на трпезни сорти на грозје. Сопственикот и директор на претпријатието Блашко Темов вели дека родот на трпезните сорти оваа година потфрли како резултат на двете измрзнувања на лозјата во месеците јануари и април. Површините кои останаа за берба го дадоа максимумот, но севкупно тој е намален за над 50 на сто ако споредуваме со лани. Точно е тоа и ние го чувствуваме на понудените количини на откуп, вели Менча Маркова, одговорна за спроведување на откупот во компанијата Пеца Комерц. Јас би рекла дека за разлика од минатата година и годините наназад, родот е значително намален со голем процент. Квалитетот на грозјето е добар, но и тоа зависи од примената на сите потребни земјоделски операции, а пред се наводнувањето кај сортите Кардинал, Рибиер, Викторија, Страшински, Мишел Палиер и другите трпезни сорти. Пеца Комерц во овој прв откупен бран во своите ладилнички капацитети ги прибра и складира главно понудените количини Кардинал и Викторија, а во наредната недела се очекува да стартува и со Мишел Палиер и Рибиер, две веќе одомаќени сорти на грозје кои се берат и пласираат на пазарите надвор од земјата, сорти кои трпат транспорт и спаѓаат во рамките на асортиментот на грозје кое не е многу благо, а е добро за консумација. За Кардиналот и Викторијата откупната цена кај Пеца Комерц беше 25 денари, што сметаме е коректен износ за оние кои ќе се решат да ги донесат овие сорти кај нас, а исплатата е за 10 до 14 дена на трансакциона сметка на лозарите, што е пак пракса која се применува повеќе години наназад. Имаме наши кооперанти, чиј квалитет на грозјето и лично го проверуваме со наши агрономи. Во моментов, освен во Тиквешкиот регион, откупуваме трпезно грозје и во Гевгелискиот и Валандовскиот регион, вели Маркова. Откупот во Пеца Комерц според планирањата ќе трае се додека има грозје на лозовите плантажи за консумација до крајот на месец септември.